голем дел од банките кажа дека абсолютно нема проблем. Значи, задавање до 3 години грейс период и до 15 години, односно 12 години дополнителни отплата. Во однос на каматната стапка, секоја од нив имаше свој предлози, ги замолив денес да се договорат и да дадат конечен предлог, кој што ќе биде понизок од 3,25.